Советот на Општина Кочани денеска ја одржа првата конститутивна седница на која се верификувани мандатите на членовите од новиот состав на Советот на Општина Кочани. На втората седница на дневен ред беа 13 точки. За нов председател на Советот на Општина Кочани е избран Томе Солевски, носителот на советничката листа и советник од редовите на мнозинската СДСМ, кој во своето прво обраќање до советниците изјави. Прво да читам верификација на мандат и официално почнуваме на работа на овој совет, од кој совет очекуваме сите многу и треба да направиме многу. Благодарам за сите. Прво до советската група на социјалдемократски сојуз и на коалиционите партнери. Голем благодарност за поддршката од ВМРО-ДПМНЕ и од коалиционите партнери, како и од Венко Крстовски, како независен кандидат. Многу в моменти кога сите заедно ќе донесеме некоја одлука, јас се многу убаво, пријатно чувствувам дека почнува некој нов ветер во општината. Значи, време е сите заедно да застанеме и да го направиме овој град поубав. Со наша помош, градоначалникот треба да ја добие. Обраќање до советниците за начинот на кој ќе действуваат опозицијските советници имаше Лазо Митев, кој меѓу другото истакна. Најпрво сакам од моја име и од името на како координатор на советничката група од ВМРО-ДПМНЕ заедно со коалиционите партнери да ми го честитам верификацијата на мандатот денеска и како координатор на советничка група на ВМРО-ДПМНЕ заедно со коалиционите партнери, значи да кажам дека ние нема да дадеме предлог за председател на совет, напротив ќе го поддржиме колегата Томе Солевски од две причини. Првата е она што ја кажав и при мојата прва изјава пред медиумите дека сакаме да покажеме пред јавноста дека ќе бидеме конструктивна опозиција, и втората е поради една неодамнешна заедничко минато со колегата Томе Солевски. Со изјава до граѓаните се обрати независниот советник Венко Крстевски. Ја користам оваа прилика да му го честитам изборот за председател на Совет на Општина Кочани на доктор Томе Солевски, да му посакам среќа и успеси во работата. Самиот начин на избор, односно предлогот што беше усвоен едногласно, покажа дека Советот во иднина ќе ги руши бариерите и ќе гради мостови на поврзување за конструктивна работа во интерес на граѓаните на Општина Кочани. Исто така сакам да ми честитам и на останатите советници да ги повикам на конструктивна работа и соработка, се со цел во интерес на граѓаните на Општина Кочани. Потоа советниците во рамките на втората седница преминаа на усвојување на предлог решенијата за формирање на комисиите во функција на Советот и избор на нивни председатели. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања ќе предводи Станка Захариева за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, Сашко Стефановски, за култура, образование и спорт и права на децата, Гордана Антова, за земјоделие Мите Георгиев, за местна самоуправа и граѓански иницијативи Ангел Максимов, за здравство и социјална заштита Лазо Митев, за статут и прописи Благој Ситновски, за прекогранична соработка Јордан Димитров, за финансии и буџет и локален економски развој Георги Алексов, за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита Дарко Стојчевски, за еднакви можности на жените и машите Татјана Лазарова Осоговска. На последната точка од дневен На последната точка од дневниот ред усвоено членовите на Советот на Општина Кочани редоследно да учествуваат при склучување на бракови во наредните 4 години.